корона пандемијата ја одложи и реконструкцијата на инфективното одделение во Штип, која требаше да започне во март. Одложени се работите сѐ до нормализирање. Во првиот момент кога ќе работите дојдат на свое место, ќе почне веднаш реконструкцијата на инфективното одделение, која подразбира реконструкција на фасадата на истото, замена на сите прозори, промена на кровот и така натаму. Иако текот на пандемијата не може со сигурност да се претпостави, сепак надежите се дека таа ќе попушти, па за градба ќе може да се фати нешто од летото. А тоа оптимистички не може да кажуваме, непредвидлива е оваа, нели, епидемија со ова. Доколку би завршила, да речеме, ајде за месец-два, би можело летоското да се почне и дека мислам дека многу брзо ќе се заврши тоа. Со контактите со изведувачот кој што треба да биде, рекоа дека за месец и пол до два може да ја завршат комплетно целата работа. Ќе оди во етапи, бидејќи, нели, мораме да имаме соби кои што ќе бидат таму за болните кои и во тој период ќе доаѓаат, меѓутоа ќе биде етапно изведено, така да ќе се заврши за месец два. Реконструкцијата на инфективното одделение во Штип е прекограничен проект кој е во вредност од 400.000 евра, од кој половината се за Штип, а остатокот за бугарската општина Гоце Делчев. Ова е прва фаза од реконструкцијата, а за во иднина се планирани уште две. Претходно преку проекти клиничката болница успеа да набави современ апарат за потребите на одделението за уво, нос и грло, а беа набавени и две болнички возила.